Колку учениците ги знаат своите права? Дали знаат кој треба да ги штити нивните права во училиштето? Која е улогата на председателот на класот и како се избира? На овие и други прашања одговара учениците од Прилепи Македонија на истражувањето кое го спроведе коалицијата на младински организации Сега. Нашите истражувања покажа дека основците, за разлика од средношколците, многу помалце ги знаат кои се нивните права во рамка и на училиштето. Кога станува збор за правата на детето, зборуваме за правата на детето во согласност со Конвенцијата на Обединетите нации за правата на детето. И многу е голем процентот на средношколци кои што искажуваат дека ги познаваат своите потреби, но од друга страна не знаат каде да се обратат кога некој од нивните права е прекршено. Во делот на основното образование, основците имаат проблем, им се мешат и самите поеми, и самите не им е јасно кои се нивните права, кои се нивните обврски во рамки на училиштето. Најголем дел, или 63% од испитаниците, не знаат кој треба да ги штити нивните права во рамки на училиштето. Па во таа насока, кога се судруваат со одредени проблеми, тие најпрво проблемите ги сообщуваат кај нивните класни раководители, а потоа кај педагошко-психолошките служби, што не е случај во основното образование. Основците најпрво своите проблеми кажуваат кај класниот раководител, па потоа кај своите родители. За идејата за воспоставување на дете правобранител во нивното училиште, голем дел од учениците и наставниците се изјаснија позитивно. Интересно е што нашите истражувања исто така се фокусираше на можноста од воспоставување на институција дете правобранител во рамки на училиштето, кој што заедно со заменикот правобранител за детски права на Република Македонија би функционирале во насока на поголемо превземање на информациите на локално ниво и постапување по одредени прекршувања. Во согласност со тоа, би сакал да потенцирам дека представниците на во согласност со тоа сакам да потенцирам дека учениците се заинтересирани за воспоставување на институцијата дете правобранител, а исто така представниците на наставничкиот кадар и психолошко-педагошките служби позитивно се изјаснуваат за оваа новина, со тоа што тие потенцираат дека добро треба да се испита можноста како таа институција да се воспостави и која би била нивната функција. Ова истражување во Прилеп беше спроведено во две училишта, Основното училиште Рамполевката и Средното училиште Ѓорче Петров, како и врз представници на наставничкиот кадар и администрацијата во двете училишта. Инаку во наредните 9 години ќе се врши имплементација на овој проект во училиштата низ градов.